Општина Кочани ги повикува подобните и квалификувани понудувачи да дадат запечатени понуди за градежните работи кои вклучуваат изградба на локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на село Ризари со регионалниот пат и град Кочани. Процесот на понудување ќе се спроведе преку процедурите на Светска банка. Се работи за улица во должина од 742 метри и ширина на коловозот од 7 метри и тротоари од двете страни на коловозот со ширина од 1,5 метри. Вкупниот износ на проектот е 315.607 евра и ќе биде кофинансиран од страна на националниот буџет во износ од 65.000 евра и од буџетот на Општина Кочани со 55.607 евра. Со грантот од Европската Унија во износ од 195.000 евра, Општина Кочани ќе го реализира првиот дел од проектот изградба на локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на село Ризари со регионалниот пат и со градот Кочани. Градежните фирми дополнителни информации може да добијат во Општина Кочани во терминот од 8 часот и 30 минути до 16 часот и 30 минути кај Силвана Благонова. Комплетниот оглас е објавен на веб страницата на Општина Кочани.